Новата Државна изборна комисија ќе направи се што е во нејзина надлежност за организација на успешен референдум, изјави првиот човек на комисијата Оливер Дерковски, кој доаѓа на предлог на ВМРО-ДПМНЕ. Со свечени заклетви во законодавниот дом, новиот состав на ДИК се обврза дека ќе работи непристрасно и одговорно. Очекуваме исто така собранието понатаму да донесе одлуки значајни за работата на Државната изборна комисија. Доколку се заврши се како што треба и го гледате составот, позади мене се искусни луѓе во својата работа, повеќето од нив и предходно членови на Државната изборна комисија, така што сметам дека нада зададената задача ќе одговориме одговорно пред се, почитувајќи ги законите и Уставот на Република Македонија. Главните забелешки за законските измени, со кои се предвидува оваа комисија да го следи медиумското известување за време на референдумот, Дерковски ги отфрли како неосновани и вели тоа се само критики и ставови на Агенцијата за медиуми. Опозицијата го условуваше изборот на ДИК со пакет законски измени, меѓу кои Законот за финансирање на политичките партии, Законот за влада и измените во изборниот законик. По неколку маратонски лидерски средби, власта и опозицијата на затворена средба успеаа да се договорат, а потоа без никаква дебата, нивните пратеници во собранието сложно ги изгласаа законските измени и новиот состав на Државната изборна комисија. Новите членови се со привремен мандат од 6 месеци, а главна задача им е спроведување на референдумот. Претходниот состав на Државната изборна комисија лани под притисок на јавноста предвреме ги напушти функциите, откако се обелодени дека членовите си делеле големи бонуси и дополнителни плати, дури и за изборите кои не се одржаа.